Над 400 велосипедисти од земјата и регионот денеска од центарот на Ресен ја стартуваа велосипедската тура Тур де Галичица. Велосипедското друштво Преспа Байк со поддршка на општина Ресен оваа тура ја организира по трет пат, но за прв пат турата има меѓународен карактер. Учесниците возат по патека долга 70 километри. 35 километри асфалт, 35 километри земја. Пределите се прекрасни низ цела Галичица. Се надевам дека ќе заврши се во најдобар ред. Дојдени сме учесници од Корче и од Подградец и се надеваме дека оваа манифестација ќе стане традиционална. Манифестацијата има за цел да ги промовира убавините на Преспа и Националниот парк Галичица. Преспа со своите убавини, со својот раскош, со природните убавини кои што ги поседува, навистина е место каде што авантуристичките спортови можат сериозно да се развиваат. И токму ова годинашна масовност каде што ќе учествуваат над 400 надпреварувачи, над 400 учесници од земјава и одстранство, е најдобар доказ дека Преспа е идеално место за развој на авантуристичките видови туризам, вклучително и ова рели Тур де Галичица. Турата вечерва завршува во Отешево, каде на брегот на Преспанското езеро за сите учесници се организира музички хепенинг.